Ја избираме Wix апликацијата со кликнување на иконата Wix, во која што всушност се наоѓа и сајтот на логин системи. Кликнуваме на логин системи и на почетокот всушност се покажуваат блог објавите, што се од блог делот на вебсајтот на логин системи. Како што гледате, иде брзо прелистувањето. Ако сакаме да видиме одреден пост, нормално кликнуваме на постот и, што е најважно, лесно се шернува или споделува на социјални мрежи или на друг вид на транспорт. Следно може да се гледа форумот и кај форумот може лесно да се коментира на одредени постови. Овде може да се изберат категориите, како што знаете, на форумот има сметководство и финансии, стратегија, менаџмент, бизнис совети, платежни системи, PayPal и Microsoft Dynamics 365, како бизнис, стил и здравје. Ако избереме, да кажеме, еден пост, кој добива, а кој губи со PayPal, се отвори постот и тука се прегледува целиот пост, иде брзо или многу побрзо него на вебсајтот, а и е прегледно. На крајот доле може да се коментира или да се лајкнува, а коментарот може да биде со текст или со фото. Други работи што може да се видат се услугите што ги нуди логин системи, како бесплатната услуга за избор на сметководствено решение или услугата со плаќање за отстранување на проблем. Потоа се прикажувани настаните, кај што може директно да се пријавите за настанот, кои пакети ги имаме за поддршка. Тоа што е важно за поголемиот број на посетителите на сајтот и на корисниците на веб апликацијата е што може да ја гледате листата на членови и притоа на таа листа на членови може да изберете да follow, може да кликнете на одреден контакт и да му испратите порака. Тоа што е важно е што исто така може да четувате и тоа четување може да биде со повеќе различни корисници. Својот профил, односно акаунт, може да го подесувате во делот кај што е за мој акаунт. Горе-доле, ова се работите, добро, има и галерија на слики. Галерија на слики од вебсајтот, меѓутоа тоа не е толку битно, да кажам, за самите корисници. На крајот има информации за контакти, да се спраќаат пораки или директно да се врти на мобилен за да се добие одредена информација. Па, толку од мене.